Земја се препознава како атрактивна дестинација за инвестиции и постои голем интерес од реномирани компании да инвестираат кај нас, изјавија премиерот Зоран Заев и вице-премиерот за економски прашања Кочо Ангјушев на форумот за Западен Балкан, инвестициски можности во брзо растечкиот регион, во организација на Financial Times кој се одржува во Лондон. Премиерот Заев истакна дека форумот е одлична прилика за промоција на земјава пред реномирани компании. Имаме 737 милиони долари странски инвестиции во 2018 во споредба со 205 милиони долари од претходната година или 260 пати повеќе или во проценти се поголеми странските инвестиции во споредба со минатите 7 до 8 години. Има можност да слушнат како ни расте индустријата, како ни се намалува невработеноста во државата. Има исто така можност да слушнат кои се придобивките на инвеститорите во државата. Нашата држава е светла точка во Западниот Балкан. Ја искористивме оваа можност дополнително да ги информираме компаниите за економските политики на владата и да ги промовираме можностите за инвестирање во земјава, истакна вице-премиерот Ангјушев во своето обраќање. Интересот е огромен, можам тоа да го констатирам со задоволство. И од примерот на постојните инвеститори, кои што се 20-тина на број само во последните година и пол, но и се охрабрени од бројките кои што ги гледаат во нашата држава во последниот период, како зголемување на странските инвестиции, после тоа, значи, зголемување на растот на бруто домашниот производ, намалување на невработеноста и сите останати позитивни економски параметри кои што ги имаме претходните години. Financial Times е трет значаен настан овој месец на кој пред представници на реномирани компании се представуваат економските политики на владата и можностите за инвестирање кои земјава ги нуди. Покрај Заев и Ангјушев, на форумот во Лондон присуствуваа и српската премиерка Ана Брнабик, како и албанскиот премиер Еди Рама, кој во Лондон група граѓани го пречекаа со исвиркувања.